Почитувани, Комисијата за здравство на ВМРО ДПМН е во постојано заседавање заради новонастанатата состојба со епидемијата на вирусот корона. Проекциите и прогресијата на ширењето на вирусот покажуваат трендови кои што се навистина загрижувачки, а очекувањата се такви да секој мора да постапува со цел да ги заштити своите блиски, да ги заштити здравието на своите соработници, но секако јавното здравје, односно здравјето на граѓаните. Сметаме дека е необходно да се прогласи кризна состојба на целата територија на Република Македонија, со што ќе се зголеми ефикасноста во носењето и во спроведувањето на одлуките. Некои од мерките кои досега се донесени во реалноста не покажуваат реализирање, односно спроведување, или нивното спроведување е делумно и недоволно. Постои простор за проширување на список на антикризни мерки, кои што мора да се исполнат. Освен оние, работите и одлуките кои ги побаравме од предходните денови, сметаме дека владата треба да ги превземе и следните нови чекори, односно нови мерки. Прво, да се донесе одлука за затварање на сите граници за патници, освен за итните случаи и оние чиј карактер на движење тоа го налага. До сега важи одлука само за одредени гранични премини што не ја решаваат заканата. Мора да се затворат границите со цел да се стави состојбата под контрола. Второ, бараме да се спроведе специјален режим за работа на продавниците и на пазарите. Што значи ова? Значи примена на пракса која што е развиена во развиените земји, односно да се воведе шалтерски систем на продажба на продуктите или да се ограничи влегувањето на клиентите во продавниците и стварање непотребни гужви и непотребни редови, а се со цел да се спроведе, односно да се намали ризикот и можноста за пренесување на вирусот. Воедно во овој режим би било и воведување на бесплатни маски или бесплатни гелови пред дуќаните, продавниците, маркетите и сите оние места кои што се необходни за граѓаните. Тоа им го должиме заради тоа што можевме да набавиме лубриканти, можеа да набават лубриканти, а не можат да обезбедат маски бесплатно. Трето, да се подготви бел план за болниците во земјата да се подготват за сценариото кое што е најлошо. Ќе има тежок удар, најверојатно, на пациенти кои што ќе бараат помош. Овој бел план значи зголемување на капацитетите, целосен скрининг и разработено сценарио при ескалација на состојбата. Четврто, бараме да се побара меѓународна помош и тоа кој таа да биде експертска, советодавна и материјална. Ова го бараме да се спроведе по примерот на Италија, каде што Италија доби материјална и експертска помош од земјата која што беше најмногу засегната и најмногу погодена од вирусот. Пето, огромен број на професионалци, полицајци, царинници, колеги доктори и здравствен персонал даваат надчовечки напори во третманот и борбата со превенцијата. Бараме за нив да се воведе финансиска надокнада, посебно за оние служби кои што се во првиот ред и во првата линија за борба со епидемијата. Сега не е време за партиски препукувања, овде се работи за здравјето на граѓаните, очекуваме сериозен пристап од владата и од министерствата, исто и прифаќање на нашите мерки. Заради тоа што секој човек вреди, секој човечки живот вреди, сега е време за хуманост, делување и подавање на рака. Ви благодарам.